Здраво дички, добро дојдовте во уште едно мое ново видео. Како што знаете, неделава јас и дојдов во Битола, кај мојот брат Ритко, кај си има филашите. Дојдовме во Битола и ќе правиме еден многу интересен пренк денеска. Ритко си има најдобар другар што се вика Сенат. И Сенат врска нема што сме правиле ние во Скопје, кога снимавме... Што снимавме? Песната Рам... Кога... Смрди бе да ти е ова матер. Смешно. Си знаете, аз по тоа си сум. Здраво е. Значи, кога снимавме Рамо Пистола, не знаеше што се дешаваше и сега ќе му правим пренк дека од ми дужи мене 400 евра и сега се моментално во дворот на Ритко и ќе го барам да дојде и кога ќе дојде, ќе му кажам дека не си одам додека не ми ги врати парите, а Ритко нема пари, очигледно. И сега ќе дојде Сенат да му плати пари на Ритко, така? Точно. Ако не плати пари, влага ми компјутерот. Го нема. Точно. Биват? Биват. Ај, сега му дзвоним одма на Сенат. Ево. Се гледали? Сенат Пикси. Мога? Кај си брат, шо преш, Стефан? Е, ја ги гледа сум овце. Абе брат, дојдов ја за Битола, не знам, си видал сторињ денови, бе? Да, имам видено, да. Е, па дојдов за Битола да се видам со Ритко, ке те барав и кафе да пиеме. Ама имам еден проблем, брат. Кажи? Па, не може да се разбереме со овој брат, ако сакаш дојди кај него дома, ке те чекаме. Да ти кажам, брат, имам сериозен проблем. Или ти ќе го решиш или нема кој? Ајде сега брат, за такси ќе одма идам за 5 минути сум кај. Ќе дојдеш? Кај сте вие? Во кое место сте? Кај Ритко брат, кај Ритко ајде, дома сме. Идем одма идам са такси, па ќе минам кај вас. Ајде брат. Ајде. Чао, чао. Многу те сака овој брат. А? Одма ќе дојдеш. Жена ми. Шо правите за ето? Ќе да скриеме камерата и да видиме што ќе се случи со Сенат. Останете тука. Ја наместивме камерата. Се гледали ве Ритко мафни? Нема да прднеш пак. Ке сега демек му обед нешто си правиме и го чекаме Сена да дојде. Ти правиме ли пари од YouTube? Ке правам бе брат, јас правам по 5000 евра. Кај сега викнав багери да го туркат куќата ова нова. Ке... Зграда ке правам, станео ке ги издавам. Ке ми даш ке ти дам бе брат? Немам, кај да ти ги најдам. Немам од кај да ти ги најдам. Кај си бе? Не, бе, си семе. Абе, немам, ги нема, кучојте ги нема. Дома, не можам да влезам. Шо е проблем? Брзо дојде, брат. Еми, мора да дојам. Брат, проблем? Не, бе, во Ритко нека ти каже. Шо е проблем, брат? Кога беше со Рамбо, кога снимавме, брат, 400 Рамбо ги дав. Тогаш беше муаветот, дај ми брат, нема, ми требаат. 1000 евра сподплатив, 400 евра да му давам, не ми ги врати. И од тогаш, кога помена, месец ден има? Имам месец ден. Месец ден и се суштавме 5-6 пати, ке ти ги дам, ке ти ги дам. И сега баш му реков кога ќе дојам да снимаме да се снајде, пошто мене ми треба, немам пари, дојам, пак нема пари. И сега што е проблемот? Па брат, ти плати сега? Како да не ми плати брат? И идам го земам компјутерот, друга работа, нема брат. Немој се ти така се ти од Скопје, иди се во Битола, кај не водиш и му се силиш. Ај биди, абе не се силам брат, биди фер. Да ќе најдеме еден заеднички јазик. Ајде, затоа дојдов. Еве Ритко нека каже. Не е убо сад, сите ги мешаме, разбираш, ти реков да не му се јавуваш. Брат, ама добро, како ќе... Ама са, брат, јас за тие пари са цела YouTube треба ме дознае. Сите треба другари да ме дознат дека аз ти должам пари. Па ја не зборам уште на луѓе, ама не ми ги праќа. Месец дена бе, брат, не ми ги праќа. Не можеш да почекаш некако да ти врати ми на рате едно друго некако. Брат, го чекам месец дена, он ми вика, ке ти ги дам и никако да ми ги дае. Добро, са, не е то решение, мислам. Е, па како да го решиме, проблем според тебе. Што да направим? Ти имаш да ми даеш пари? Јас не имам кај. Ти си панери си му ти. Он ми вика Сенат, ако ја немам Сенат ќе ми ги даде. Ќе се договорам со него, јас ќе ти дајме некако пари. Брате, еве, зборет или компјутерот му го взимам, нема друго. Не, потреба ти работи да правиш ти. Не е фер. Ја мислам Ритко брат, реално. Е брат, ти кажав ќе ти ги дам, ти одма дури дома ми дојде. Брат, месец за другари сме живееме, имавме све заедно песна ова она. Да, ама да, јас немам пари, а ти ги дав како другар. Дали ти ми ги врати мене како другар? Не, ме чекаш долго време, во право. И не само што те чекам, не си фер, брат. Ја му викам, и ки имаш, ќе ти дам. Не, ето ти не се нервирај, не мора да вошна, се мислам, не. Не, бе брат, на се. Али нема смисла и јас дома имам да давам пари. Тебе смешно ти, ама мене не ми е смешно. Не знам, и мене не ми е смешно, не мора толку... Нема и јас треба дома пари да дам, не... За 400 евра. Нема смисла. Немам брат, од кај да му гинам, како да му гинам. Ајме, решен ми некој... Компјутер сакал да ми го земи... Не сме гинам. И полиција сака да вика. И шо? До толку сака да се скараме, а се замериме. И ке се скараме па на крај, шо?
Не, брат, не ќам со тој со што сум живел, што сум јадел лепо тепција се скара. Мене ме брат тоа криво, ама он лаже он сега тука вака добар, ама лаже. Кога да му сеам, ај утре, ај утре, ај утре, ај утре. Кажи како човек немам, кој што викаш се ти рати ова, онаке се договориме, ама еве дојдов и пакнам. Му викам бар 100 евра да ми дадеш за да можам бензин да ставам. Сум дошол. Нема па. Еве ти барем извади ми 100 евра. Сега нека ќе ти кажам. Ја. Ево, предишно брат, нема джави, ти немаш. Живо е спари? Пак се си лешер? Ти се си лешер? Не, ја ти па ми се си лешер. Сакаш да го наслапкаме? Сакаш да го наслапкаме? Не, ја ти па греал. Абе, шо греал те са, ти иди дома, ти прави пигма ти прави. Саша го изтеп. Еми, тато ти е. Дай да го... Збора, види ти, ако дава нещо сили, ќе го удри, мол. Не мисля. Е, оно ќе взем, сега ќе лакне. Ако давам нещо сили. Баш. Сакаш? Сакам ще го отидем. Кой е те? Не знам, е, ги дай той, зборете, видите, средите. А да станиш да си одиш от така парна, не? Како бе, взимаш така? Па така оти при кугла ми имаш да дадем. Како бе, аз не ли фер доаѓам тука? Па нема, пари немаме. Како немате? Па немате, къде ти найме пари. Како вака збори? Немам пари. Може да ли направиш нещо на двата сега? Вака се понашате да се? Па така ке се понашаме, нямаме пари. Кај да ти нямаме пари се муше. Шо мисля, сам сега дојав тука и вака ке... Па нормално да ти нямам пари. Па ти цигла од глава ке ти дадам. Не можеш да земи циглата, сакаш да те манам слабо. Не можеш да земи циглата. Сакаш да се мавнеме тоа? А? Седи бе би, седи бе биди бе мирен бе. Абе, че мисля ке ја земам циглата ке ти убиам? Нема потреба два кви работи, ви рекофи на двата. Абе брат, за пари се... Браса, не само идиш дома, само кажеш филмај сега. Не е тото шо е шарево. Брат, шо филмај или парите или шарево? Нема пари, човеч. Нема пари, ајде. Како бе така? Ајде да си одиш од ова место, ајде. Како? Има, ајде. Не може да биш. Ај, Мафи, мафи на камерата. Мафи на камерата, поздрав до фамилијата. Само ќе ме тепаше улов. Не, таму живаме се. Ја да кјутак живи, мајде. Смеј се, смеј се! Смеј се! Добар другар си, го брани. Добар другар си, да те имам прас. Family friendly сме. Колку лайкови за нов пранк? За нов пранк, 6000 лайка. Извини, бро. Ништо, извини, тоа е. И ти бе, моле. 6000 лайкови гледате нов пранк, ставете, сабскрајбнете се, исто и на Ритко каналот и се гледаме по ново видео. Чао! All I wanna do is just flex. Big body thing, I've sex. No phone calls, just text.